вечер, вести во 18 часот, Бонив ќе гледате. Американскиот Сенат гласа за ратификација на протоколот за НАТО. Македонија се поблиску до полноправно членство. Не запира гневот кон Макрон за блокадата на самитот. Жестоки критики дури од француските европратеници. Vous, quand Emmanuel Macron a été élu, on célébrait le grand européen. Le temps qui passe nous fait réaliser qu'il n'est peut-être pas si grand et pas si européen que cela. In my opinion, this was a mistake. Кој е поголем криминалец, кој е патриот, а кој предавник? Партиите се загреваат за уште една црна кампања. Ново судење, иста казна. Јоко Поповски повторно осуден на 9 години затвор за набавката на 300 возила за МВР. Продолжи да се грижи за средствата на Министерството за внатрешни работи. Истиот мора автоматски да се однесува при секоја јавна набавка. Банзај! Банзај! Јапонија доби нов крал. Само 48 часа по одлуката на Советот на Европа да не додели датум за почеток на преговорите со земјава, за многумина неочекувано Македонија се најде во предизборен период. Идеи за развој или меѓусебни навреди. Каква кампања не очекува? Ако се суди според првичните изјави на политичарите, ова ќе биде уште една црна кампања. Јулијана Николовска. Официјалниот почеток на предизборната кампања за предвремените избори на пролет е далеку. Но имајќи ги предвид говорите на политичките лидери и размената на обвинувања меѓу власта и опозицијата за криминал и корупција, може да очекуваме дека ќе ја гледаме една од најцрните кампањи досега. Следејќи ги пресконференциите на представниците на власта и СДСМ во изминатиот период, се очекува дека во говорите често ќе се слуша обвинувањето дека Мицкоски е само продолжена рака на Груевски, ќе се споменуваат хидроцентралите кои ги поседувал лидерот на опозицијата, ќе се обвинува ВМРО-ДПМН за изолација, национализам и виновни за оценката за земјава како заробена држава. Предметите кои ги отвори специјалното обвинителство Скопје 2014. Опозицијата ќе биде на удари поради упадот во собранието на 27 април, а ќе продолжат и прашањата дали бизнисменот Турце Камчев, осомничен во предметот Империја, ја финансира опозицијата. Ќе се вратиме назад во заробената држава, во времето на спомениците, фасади од стиропор, субрата Рој и криминални инвестиции, етнички тензии, затворени медиуми, тепање студенти и богатење на неколкумина на грбот на сиромашните. Актуелниот случај рекет во кој падна екс специјалната обвинителка Катица Јанева, улогите на Кики и Фрики во милионскиот рекет, како и така наречениот рекет 2, ќе бидат главните аргументи на опозицијата во оцрнувањето на СДСМ и премиерот Заев. Името се промени, а нема датум за Европска Унија. Се очекува да биде едно од најчесто споменуваните реченици, заедно со тоа дека владата на Заев ги стави на распродажба историјата и идентитетот. Опозицијата не пропушта и во секој настап да подсети и на аферите со тендерот во кој се инволвира генералниот секретар на владата Рашковски, непотизмот и примерот на Мира Дизел, како и актуелниот закон за канабис. Кацарска судството и Русковска обвинителството како синоними за потребата од реформи во правосудството ке се слушаат често на собирите на ВМРО-ДПМН. За лажните ветувања и лажните надежи за живот, разноразните рекети, крвави тендери, криминални иновации, сето тоа сега го испорачува цехот. Времето покажува дека сме во право тоа што го говоревме. Оцрнувачките говори од плоштадите секако ќе бидат неизбежни, велат политичките аналитичари, но апелираат партиите акцент да стават и на понудата на решенија за проблемите на граѓаните и за еднината на државата. Ќе бидеме сведоци на интензивно препокување во медиумите, со тоа што мислам дека малце подшудна ќе биде и невообичаена, едно зашто прашање се зашто ќе се расправаат, нели, бидејќи консензус се постигна кај председателот дека е единствен европскиот пат, па така зашто ќе биде различна понудата на едните или другите.
ќе треба да бидат поексплицитни во претпоставам страна ВМРО ДПМН да во поддршката или неподдршката на преспанскиот договор и што точно ќе направат во таа смисла, а тоа СДСМ повеќе да конечно направи план Б, што ако ова продолжи со одложувањето на нашите преговори. Кржаловски очекува веќе од следната недела партиите да влезат во неофицијална кампања, засилувајќи ги активностите и заострувајќи ја риториката. Со 84 гласови за и 2 против, Американскиот Сенат ја изгласа ратификацијата на пристапниот протокол за членство на Македонија во НАТО да оди по скратена постапка. По серијата гласања, според процедурите, во овие моменти сенаторите одлучуваат за ратификацијата, а според првото гласање се очекува тоа да помине речиси акламативно. Покрај САД недостасуваат уште 4 земји да ги завршат процедурите, пошто и официјално ќе станеме полноправна членка на Алијансата. Пред само неколку денови, Францускиот парламент го ратификуваше протоколот. Тешка грешка. Вака председателот на Советот на Европската Унија, Доналд Туск, ја оцени одлуката да не се отворат преговори со Македонија. Туск ова го кажа среде Европскиот парламент, каде поголем број е упратеници. Остро ја нападна Европската Унија, но и директно францускиот председател Макрон, како најодговорен за уништувањето на европските перспективи на Македонија. Гоце Герасимовски. Европската Унија го губи кредибилитетот, а паѓа и митот дека Емануел Макрон е големиот европеец. Жестоки осуди и критики за европското не на преговорите за Македонија и Албанија одекнаа во Европскиот парламент, каде се разгледуваа заклучоците од минато неделниот самит во Брисел. Лидерите на речиси сите поголеми политички групи оценија дека е направена голема неправда и дека под превезот на заложбите за реформирање на Унијата, двете земји не ја добиле заслужената европска перспектива. Abverlangt. Nordmazedonien musste sogar den Namen des Landes ändern, um eine Beitrittsperspektive zu bekommen. Die haben sich bemüht, sie haben sich angestrengt und jetzt wird ihnen die Tür zugeschlagen. Es ist ein schwerer Glaubwürdigkeitsverlust, den wir erleben und den die Staats- und Regierungschefs zu verantworten haben. D'ouvrir des négociations, pas de conclure des négociations. Donc tout l'argumentaire disant oui, mais il faut d'abord approfondir l'union est évidemment complètement fallacieux. Puisqu'on sait que ces négociations d'adhésion vont durer longtemps et nous donnent tout le temps nécessaire. Rappelez-vous, quand Emmanuel Macron a été élu, on célébrait le grand européen. Le temps qui passe nous fait réaliser qu'il n'est peut-être pas si grand et pas si européen que cela. Je vous remercie. На недоделувањето датум за Македонија и Албанија повторно се осврна првиот човек на Европскиот Совет Доналд Туск, овој пат во своето проштално обраќање во Европскиот парламент. In my opinion, this was a mistake, which I have said to the leaders, and I was a bit more direct then. Now I can only hope that the leaders draw the right conclusions when they discuss the accession process before the Zagreb summit in May 2020. Но дали во меѓувреме, македонските преговори можат да оживеат и да не го чекаат мај следната година? Ова е прашањето што од вчера се наметна по најавите на италијанскиот премиер Джузепе Конте, дека темата проширување ќе ја врати на маса во Брисел веќе следниот месец. Премиерот Заев потврди дека токму на покана на италијанскиот колега следниот вторник ќе го посети Рим. Конте беше еден од најжестоките критичари на негативната одлука на Европскиот Совет во петокот, кога порача дека состанокот во Брисел ќе остане запаметен како историска грешка. А пред официјалниот старт на кампањата, согласно Пржинскиот договор, ќе се формира и техничка влада. Се уште не се знае кој ќе биде новиот премиер. Во јавноста најчесто се споменуваат имињата на Оливер Спасовски и Љупчо Николовски. Андријана Лазова на темава. Иако политичките партии се договорија за предвремени парламентарни избори, кадровскиот избор за техничка влада се уште не го откриваат. Затоа кој ќе седне на привремената позиција председател на влада и ќе го заменува Заев 100 дена пред изборите. Според Пржинскиот договор од 2015-та, премиерот смета дека се уште е рано да се разговара, оти како што вели сега владата е фокусирана на економските реформи. Рано е. Рано е уште, владата е насочена да и во овој период
го додржи темпото на економските реформи кои што се случуваат, на сите секупните реформи во државата. Најспоменуван за технички премиер кој ќе биде избор на владеачката СДСМ е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој ниту потврдува, ниту демантира дека неговата партија ќе му ја довери премиерската функција на Заев. За сите прашања кои што ќе бидат за формирањето на техничката влада, кои ќе бидат личностите во таа влада, сигурно дека за тоа ќе одлучува премиерот, ќе одлучуваат органите на партијата и не би сакал уште сега да шпекулираме заради тоа што навистина тоа немаме потреба. Освен технички премиер, СДСМ ќе предлага и заменици во полицијата и труд и социјална политика, но повеќе функции ќе добие ВМРО ДПМНЕ. Од нивните редови ќе биде министерот за внатрешни работи кој ќе има право да разреши или распореди најмногу 15 лица на раководни функции. И труд и социјална политика ќе го предводат опозиционери, а партијата ќе назначи уште тројца дополнителни заменици во министерствата за финансии, земјоделство, информатичко општество и администрација. За сега и оттаму тврда дека немаат кадровски одлуки. Не, се уште нема да е отворена дебата за внатре партиска во однос и во коалицијата за обнова на Македонија за тоа кои би биле новите кадровски решенија. Ваквата распределба во преодната влада ќе профункционира на 3 јануари, а изборите ќе се распишат 60 дена пред изборниот ден. Ново судење, иста казна. Дјоко Поповски повторно осуден на 9 години затвор за набавката на 300 возила за МВР. Продолжи да се грижи за средствата на Министерството за внатрешни работи. Истиот мора автоматски да се однесува при секоја јавна набавка. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов објави дека во овој период низ земјава се градат и рехабилитираат патишта како никогаш досега. Тој беше гостин во Вестите во 15. Во продолжение гледаме дел од разговорот, а целиот разговор можете да го погледнете на нашиот сајт kanal5.com.mk. Во моментот 9 се отпочнати со работа со должина од 100 километри. На некаде 1. ноември буквално очекувам да објавам тендерите за рехабилитација на 19 во должина од 343 километри. Тоа е преко ЕБРД, а нормално ќе направиме и програмата за следната година јавното предпријатие што со собствен буџет ќе може да продолжи да работи. Исто така, 12 мостови се рехабилитираат, дел се отпочнати, дел отпочнуваат сега, тендерските постапки како што завршуваат, што има доста мостови во нашата држава кои што се во биле доста лоша состојба и сега ќе отпочне и познатиот, така да кажам, од Куманово према Свети Николе Искрин мост, кој што е во загрежувач, бил во доста оштетен. Дјоко Поповски, поранешниот помошник министер за внатрешни работи, по втор пат е прогласен за виновен за делото злоупотреба на службената положба во предметот 300 на специјалното јавно обвинителство кој се однесува на набавката на 300 возила за потребите на полицијата. И во повторената постапка тој е осуден на 9 години затвор. Поранешниот помошник министер во МВР Ѓоко Поповски повторно доби 9 години казна затвор за случајот 300 за набавката на возила за полицијата. Поповски е осуден за злоупотреба на службената положба, бидејќи спротивно на законот за јавни набавки, го прифатил предлогот на комисијата во министерството и во периодот од 2008 до 2012-та не ги избрал најповолните понуди на тендерот за набавка на 300 возила. Судејката Добрила Кацарска, изрекувајќи ја пресудата, му наложи на Поповски по нејзината правосилност да ја надомести и штетата на буџетот на МВР во износ од речиси половина милион евра. Виновен за кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353, став 5 во врска со став 1 од кривичниот закони, па согласно наведената законска одредба, како и членовите 4, 32, 33, 34, 35, 39 и 47 од КЗ, судот обвинетиот Ѓоко Поповски го осудува на казна затвор од 9 години. Согласно член 114 од ЗКП, се задолжува обвинетиот Ѓоко Поповски да ја надомести штетата на МВР во вкупен износ од 27 милиони 894 хиляди 522 денари.
Во своето образложение, Кацарска рече дека Поповски како помошник министер, тогаш на Јанкуловска, не можел да не ги земе предвид парите кои требало да се платат за возилата и дека им дал предност на фирми кои немале најповолни понуди. Освен вештачењата, за судот релевантен доказ е и телефонски разговор помеѓу Јанкуловска и тогашниот секретар на влада Кирил Божиновски. Самата Гордана Јанкуловска вели дека тогаш направиле финта, па на сите им дале, на кој по 10, на кој по 20 позива. Обвинетиот Ѓоко Поповски, како помошник министер за јавни набавки, при МВР, бил должен да се грижи за средствата на Министерството за внатрешни работи, истиот морал домакински да се однесува при секоја јавна набавка, а не да дозволи да се нанесе штета на Министерството која е со големи размери. Ова е повторена постапка, откако судијата Добрила Кацарска во мај лани го осуди на 9 години затвор, а во декември апелација ја укина пресудата и го врати случајот од почеток. Инаку за случајот Тенк за набавката на Мерцедесот, Поповски доби 4,5 години затвор. Ал попладнево пристигне информацијата дека кривичниот суд ги одби како неосновани барањата за укинување на мерката притвор на поранишната специјална обвинителка Катица Јанева и на Бојан Јовановски, осумничени во случајот Рекет. Министерот за внатрешни работи на Косово Екрем Мустафа, кој е денеска во работна посета на Македонија, на прашање на Канал 5 одговори дека 20 осумничени во случајот Монстру, Алил Демири и Африм Исмаиловиќ, ќе бидат екстрадирани во Македонија. Зошто прво винетите за случајот Монструм се уште не се екстрадирани? Ќе бидат екстрадирани од кога ќе се завршат процедурите во Министерството за правда. Студентите и вработените на Институтот за хемија на Природно-математичкиот факултет денеска излегоа на протест. Тие испратија три барања кои очекуваат власта да им ги реши. Идните хемичари се незадоволни бидејќи нема доволно практична работа, а проблем се и неопремените лаборатории. Јана Јосифовска. Некогаш хемичарите создаваа врвни научни и признаени трудови. Денеска немаат ни основни алатки и хемикалии за работа, порачаа на протест вработените, професори и студенти од Институтот за хемија при Природно-математичкиот факултет. Имаат три клучни барања за нови вработувања, како и обезбедување средства од буџетот за нивните потреби. Создаваме способни оформени кадри кои заминуваат во странство, бидејќи со години не се овозможуваат вработување на млади соработници, порачаа професорите. По суштинска причина и проблем за нас е во тоа што нашите кандидати за демонстратори, кои што мора да бидат студенти на втори или трет циклус, не се одлучуваат да бидат студенти на втори или трет циклус, бидејќи за тоа немаат стипендии и по практично за нив е всушност да си најдат работа во индустријата. И студентите се незадоволни, очекуваат државата на идните хемичари да им овозможи подобра иднина, во спротивно се принудени да заминат надвор. Доколку ништо не се смени, ние сакале некеле сме приморани да заминеме во потрага по подобри услови. Значи, кадарот, знаењето кое што го добиваме ние ново институт е стварно на високо ниво, меѓутоа проблемот е тоа што ние тоа знаење не можеме практично да го прикажеме било каде, заради тоа што, нели, повторно немаме можност за тоа. Според министерот за образование Адеми, состојбата ќе се подобрала. Коментирајќи го денешниот протест, рече дека имаат доставено барања до Министерството за финансии за нови вработувања во институтот. Невработеността кај младите е една од главните причини за масовното иселување, токму затоа се почесто се организираат настани со кои се сака да се олесни вработувањето токму на оваа група граѓани. Над 30 домашни и странски компании, младински организации, едукативни центри и агенции за вработување учествуваа на сајмот за кариера кој се одржа на платото на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Како можност, компаниите најчесто нудат пракса за абсолвентите кои со стекнатото знаење и вештини понатаму би добиле шанса за вработување. Од Агенцијата за млади и спорт, како организатор на сајмот, велат дека фирмите бараат различни кадри, но во поново време најмногу од областта на IT и дигиталниот маркетинг. Ние во комуникација со компаниите, тие ни споделуваат дека постојано се во потрага по млад и квалитетен кадар. Од друга страна, студентите и младите не секогаш се доволно информирани за можностите што се нудат од страна на компаниите и токму затоа овој настан е еден начин на вмрежување меѓу младите и меѓу компаниите.
За студентите кои го посетија сајмот, најпривлечни беа големите македонски компании. Тие велат дека сакаат да останат да се надоградуваат и да работат во земјава, но дека државата треба да создаде услови за тоа. Оддел од компаниите пак велат дека и во иднина треба да се работи на мотивација на студентите. Може би нешто со бизнис, но најчесто се гледам како во кариерата работа со луѓе и слично. Со оваа работа многу придонесуваат, со обука, со различни еве вака понуди што ни даваат можности нели за нови вработувања. Не само дипломата која што се стекнува на факултетите, туку и обуките, праксите, курсевите, јазиците и останатите работи треба да дадат една заокружена слика на профилот на студентот за да се постигне неговата креативност и неговата конкурентност на пазарот при вработување. Од минатогодишниот сајм за кариера, голем број на студенти имале позитивно искуство, велат од Агенцијата за млади и спорт. Оваа година тие ги регистрираат сите студенти кои учествуваат за понатаму да ги комуницираат за сите активности и проекти. Се зголемува бројот на децата кои имаат проблеми со говорот. Ако до пред десетина години само 7 до 9% од најмладите имаа проблеми за нормален говор, последните години процентот достигнал фрапантни 45%. Зошто? Дознаваме од Мирјана Бичевска-Јовановиќ. Повторување на гласови, слогови и зборови во изразувањето на детето може да биде знак за појава на пелтечење. Логопедите објаснуваат дека станува збор за голем проблем, за кој доколку не се третира правилно, може да биде и доживотен. А децата со пелтечење се многу по-подложни и почесто жртви на насилство. И ова е навистина сериозна тема за која би требало да се направи поголема едукација и на луѓето, и на наставните кадри, на кадрите кои работат и во детските градинки и во училиштата. Точно, има многу длабоки последици по личноста на детето, тоа може да изгуби самодоверба, да се повлекува, да станува инфериорно, да не учествува во социјални активности. Не само пелтечење, и други проблеми кај децата со говорот стануваат редовни посетители во Центарот за говор и слух. Логопедите велат дека бројот се зголемува, а она што е потребно е зголемувањето на вработување на овој кадар. Ако некаде 97 година се соочувавме со 9 до 10% на територија на градот Скопје, сите општини офатени, како резултат на извршените систематски прегледи деца со утврден некаков вид на говорно, гласовно или јазично нарушување, во претходните години, дека во дел од општините на градот Скопје, таа бројка оди некаде 45 до 50% на деца во предучилишна установа. Најпотребен кадар е во градинките, каде навреме ќе се детектира проблемот. Најчесто во сите градинки има вработено само еден логопед. И вестите ги завршуваме со уште една информација. Јапонскиот цар Нарухито официјално го презема престолот на церемонијата што се одржа во Царската палата. Церемонијата за устоличување на Нарухито како 126-ти цар во најстарата наследна монархија во светот представува врв на ритуалот на предавање на престолот, откако неговиот татко Акихито абдицираше во мај. Церемонијата служи за монархијата да ја добие поддршката од јавноста и за зачувување на културното наследство на Јапонија. Исто така, тоа е можност за дипломатски активности, бидејќи околу 2000 гости, вклучително и странски државници, беа поканети на устоличувањето на новиот јапонски цар. Меѓу најистакнатите гости беше британскиот принц Чарлс. Во чест на кронисувањето на царот, јапонската влада прогласи аболиција за околу 550.000 лица, осудени за помали кривични дела и прекршоци, како што се сообраќајни прекршоци. Ке се видиме вечерва во денот во 5 минути. Имајте пријатна вечер.